коду по голема обществена одговорност. Емисија на Радио Пела. Одговорност и одговори. Голема обществена одговорност. Емисија на Радио Пела. Одговорност и одговори. Со мало задоснување, со оглед на работните обврски, наш денешен гостин Кети Смилеска, директор на Обштата болница Борка Талески Прилеп. Добар ден, добре дојдовте во емисијата Одговори и одговорност. Се надевам ке дадеме многу одговор на прашањата на граѓани кои што се интересираат за вакцинацијата и за работењето на болниците. Добар ден, поздрав и од мене до вас, вработените и до граѓаните во овие топли летни денови. Граѓаните се соочуваат и со високите температури, Јасно. Покрај проблемот кој што го имаме со пандемијата. Се надевам дека со нашиот разговор ние ќе им дадеме соодветни сугестии за нивен подобар живот. Почнуваме веднаш со она што ни пристигнува и како прашања, но и прашања кои што ги подготвивме како редакција. Ќе започнеме прво со вакцинирањето и со тоа како се одвива вакцинацијата во Прилеп. Согласно планираните активности за имунизација на граѓаните, активностите ни се поделени во неколку области. Односно, покрај вакцинирањето на регионалниот пункт кој што обстојува од 25 мај, еве и до денес, и понатаму ќе постои тој регионален пункт за масовна имунизација. Следната област каде што сме насочени во делот на имунизирање е теренското имунизирање на населението, кое што започна од понеделникот во нашиот регион. Нашата болница го покрива теренот и на општините Долнени и на општината Кривогаштани. Имаме голем број на населени места, околу 100 населени места, кои што нашите екипи потребно е да ги посетат под мотото «Вакцина до секој». Во секој случај, бидејќи сме тука кај теренското вакцинирање и тоа е нешто што е актуелно и што во моментов ги преземаат медицинските екипи теренски, ќе ве запрашам и тука како се одвива теренската вакцинација. Колку граѓаните, колку жителите од населените места се интересираат да бидат вакцинирани, што вели медицинската екипа која што патува секојдневно на терен, до кога ќе трае ова теренско вакцинирање, како се одвива редоследно, како треба да знаат граѓаните и жителите на населените места дека ќе биде медицинската екипа кај нив. Екипите беа опремени комплетно, распоредот беше направен пред да започне во понеделникот имунизацијата. Во понеделник започна теренското вакцинирање на населението. Граѓаните беа информирани од повеќе аспекти, вклучително и преку вашиот медиум добија информации. Ги употребивме социјалните мрежи. Имавме контакт со председателите на местните заедници во населените места. Градоначалниците беа вклучени во тој дел во однос на информирање на граѓаните. Поделивме и соодветни флаери, имавме залепено и плакати на објектите каде што ќе се врши имунизацијата. Во секој населено место различен објект беше лоциран за да се изврши вакцинирањето, согласно условите кои што ги исполнуваат објектите. Најголем дел беа употребени и искористени просториите на училиштата. Има простории некаде како на местните заедници. Голем дел и од граѓаните отстапуваа соодветни простори за да се врши таму вакцинирањето. Во нашата општина и во општините кои што гравитираат околу Прилеп, односно Долнени и Кривогаштани, има населени места со голем број на жители кои што не мигрирале, значи имаме над 300 жители во соодветни села и таму имаме голем одзив на вакцинирани, на граѓани за вакцинирање. Интересното е таму каде што има мал број на жители, по двајца, по тројца. Акцентот е ставен на тие жители, значи да стапниме до секој населено место, до секој човек да бидеме достапни, да може да биде имунизиран.
Интересот е добар, сега не можам да генерализирам. Има населени места каде што има голем интерес, но има населени места каде што интересот не е голем. Таму ќе вложиме дополнителен напор за да ги информираме. Може би има пропуст во информирањето. Се согласувам и со одредена кампања која што ја очекувам од страна на Министерството за дополнително, да не речам, едуцирање, меѓутоа подигнување на свеста и во поддршка на имунизацијата. Во следниот период и тоа ќе го работиме. Но оваа недела, вклучително и сабота, планот кој што го имаме и распоредот, потребно е да го покриеме и да го посетиме сите населени места. Во секој случај, нека ги следат и средствата за информирање, нека ги следат и Facebook страниците, жителите кои што се гравитираат селата, односно селата, населените места и општините кои што гравитираат околу Прилеп, бидејќи има редослед каде и се ќе биде медицинската екипа до сабота. Рековте и ќе се навратите повторно, а потоа ќе анализираме да видиме каков е интересот за имунизација во населените места, но вакцинацијата продолжува во Прилеп на пунктот кој што е во Средното општинско училиште Ѓорче Петров во салата на училиштето. Веќе нема потреба од закажување. Каков е сега интересот? Има ли гужва? Има ли можност да граѓаните кои што не биле одлучени во претходниот период да се вакцинираат, сега е носат таа одлука, се одбива ли тоа без никакви гужви, без никаков застој? Бидејќи од понеделникот влезот на вакциналниот пункт и можноста да бидат вакцинирани граѓаните е слободен, без најава на мој термин, интересот е се уште голем за поздравување. Во предпладневните часови имаме поголема заинтересираност, што е и очекувано логично. И логично. Так. Во периодот на пладне спласнува посетеноста на пунктот, но после пладне има повторно поголема заинтересираност. Е сега околу временскиот период кога пунктот работи, имаме различен период кога пунктот работи. Тоа и тако прашање имавме од наши посетители и слушатели, вели дали пунктот за вакцина во Прилеп работи на попладне. Ке не информирате за терминот за работење на пунктот? Термините се флексибилни. Во понеделникот конкретно заради тоа што немавме закажано термини за ревакцина и до тоа се водиме. Ако имаме закажано термини за ревакцина и попладне, тогаш пунктот функционира и попладне и можат граѓаните да дојдат и попладне. Но еве апелирам нека ги искористат овие предпладневни часови. Денес работи пунктот и попладне до 17 часот. И утре ќе работи до 17 часот, но до петок еве немаме термини за ревакцина попладне и мислам дека нема да работи и во петок попладне. Затоа нека ги искористат попладне, значи часовите... сигурно пунктот ќе работи. Денес и утре. Така, денеска да, и утре, да. А предпладне е задолжително во до сабота, така како работи пунктот до да, сабота, да, не? Да, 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 предпладне така. И во сабота, да. Значи најсигурното одење нема друг начин освен да појдат лично, нели? Нема друг начин како да закажат или да прашаат дали пунктот работи или има можност тоа да го направат. Ние веќе ги употребиме сите средства за информирање, вклучително и вашиот медиум, на дневна основа да ги информираме, ќе вложиме таков напор. Но не можеме да се водиме од тоа заради тоа што може би покасно ќе ги добиеме термините кои што би биле наредниот ден за ревакцина. Значи предплата е најсигурниот термин да го посетат пунктот сите оние кои што сакаат да се вакцинираат. Так. Колку време се чека на пунктот за вакцинација? Редоследот околу пријавувањето надвор, вклучително подполнувањето на согласноста, мислам дека тука е поголемата гужва или периодот на чекање тука е подолг. Најмногу мислам дека 15 минути е периодот на чекање. Веќе кога ќе бидат во систем внатре во салата, нема многу чекање заради тоа што ги можат да влезат онолку граѓани колку што има слободни места на пунктовите каде што се евидентираат. Ние имаме во моментот 4 пунктови за евидентирање, толку граѓани можат во салата да влезат, за да не се создава гужва. И веднаш се дава вакцината, после давањето на вакцината, периодот тоа треба да се одморат да почекаат, има простор и за да почекаат, тука нема многу гужва. Надвор се создава малку редица, но сакам тоа да го потенцирам дека на еден таков пункт и кога зборуваме за масовна имунизација, сликата за масовната имунизација создава присутноста на граѓаните. И таа редица не треба да не плаши и треба Ясно. Да ни дава на трпелика. Да. Кога сме веќе кај вакцинирањето, колку граѓани се вакцинираа во Прилеп, како се одвиваше вакцинацијата, дали сте задоволни од бројот на имунизирани лица?
Согласно динамиката која што до сега се одвива, можам да пласирам бројки кои што ги добив и од Заводот за статистика, но имаме и наши бројки кои што ги имаме на пунктот. Во понеделникот ни испрати официјална бројка од 17.826 вакцинирани граѓани со прва доза во нашиот регион, до овој податок е до петок, минатиот петок. Нашите податоци до денес се дека имаме 19.683 вакцинирани граѓани, од кои 13.974 се со прва доза и 5.709 граѓани со двете дози на вакцини. Во оваа бројка не влегуваат податоците од теренската имунизација во овие три денови и вчерашните податоци, денешните во оваа бројка не влегуваат и очекувам дека бројката ќе надмени над 20.000 со прва доза и над 6.000 граѓани со втора доза, што е 1%, околу 28% на имунизирани комплетно граѓани. Бројка која што е на задоволително ниво и мотивирачка за да постигнеме повисока повисок процент на комплетно имунизирани граѓани. Деновиве сме сведоци на апелот, односно на подготовките од Министерството за имунизирање на помладата популација над 20, над 12 години, пардон. Од 12 до 16, од 12, така, да. Подготвени сме и да ги вакцинираме и тие лица. И мислам дека со таа бројка ќе се зголеми процентот на имунизирање. Дали започна таа имунизација со оглед на тоа што беше потребно дозвола од родителите, се разбира, за вакцинирање на овие лица и дали таа вакцинација ќе се одвива на пунктот или пак тоа ќе се одвива во здравствениот дом прилеп? Во подготовките најавија дека од петок ќе започне таа вакцинација и на пунктот подготвени сме таму да се вакцинираат граѓаните. Насоките се да функционираат тие пунктови до моментот додека можат салите да бидат слободни. Заради тоа што очекуваме школската година да започне од септември и тие сали да бидат ставени на употреба за учениците. Затоа овој период додека ни се тие на располагање спортски сали да го искористиме да се имунизираат што повеќе граѓани затоа што условите се навистина добри и до крајот на септември ќе функционира тој пункт таму. Прашувај на наша сограѓанка со вели, со која вакцина се вакцинираат прилепчани? Во моментот се вакцинираат граѓаните со кинеската вакцина Синовак. Очекуваме да добиеме вакцина од Pfizer за помладите граѓани и имаме AstraZeneca и за тие што се со ревакцина, меѓутоа ако одлучат да сакаат AstraZeneca, имаме и AstraZeneca. Прашањето е дали е потребно да се ревакцинацијата да се изврши со друга вакцина доколку ја нема онаа вакцина со која што се вакцинирале првиот пат. Каква е постапката? Значи доколку ја немаме вакцината од со прва доза која што да, давал да со прва доза се вакцинирал господинот со ина вакцина, сега дали треба да ја чека и таа вакцина за ревакцинација? Да, апсолутно да. Таа вакцина, значи вака. Плановите се такви. При аплицирање на прва вакцина, секогаш се остава доволна количина за да имаме за втора доза на вакцина. Но имаме одреден временски период кога додека да ни ја дистрибуираат, се соочуваме со еден таков проблем, имаме една бројка на 15 на граѓани кои што ја чекаат втората доза на Синофарм вакцината. Таа вакцина во моментов не се набавува во државата, меѓутоа ја има државата на залиха и ја чекаме да ја добиеме деновиве. Денес, утре, ве најкасно до петок ќе ја имаме и тие граѓани ќе ја добијат и втората доза од таа вакцина. Се информираат граѓаните за тоа? Да, секојдневно сме во комуникација и ги известуваме кога ќе ја добиеме. Се разбира, ова е вака едно заокружување на имунизацијата. Јас верувам дека голем број на граѓани ќе се вакцинираат. Кои се поагилни, по старата популација или по младата популација кога станува збор за имунизацијата? Околу агилноста можам да го поделам периодот кога не беа актуелни летните одмори и излегувањето надвор од државата и тогаш беа поприсутни на пунктовите повозрасните. Сега, кога актуелни се летните одмори и помладата популација одлучува да се имунизира, така. Да. Како и да е, да се навратиме и она што е и дел од вашето работење како Обшта болница Бур Каталески Прилеп, дали
се врати болницата, јас би рекла во нормала. Дали оделенијата веќе функционира, дали може, дали веќе почна да се работи и на останатите болести, бидејќи приматот беше на ковидот и голем број на луѓе заболени од повеќе видови на болести, нема можност да ги добиваат советите, терапиите, да ги посетуваат лекарите и така натаму. Лекарите имаат друга организација, беа сите вклучени во справувањето со пандемијата. Каква е сега состојбата во општата болница Борка Талески и со оделенијата на Борка Талески? Сега имаме една обратна ситуација. Ако во изминатиот период инфективното оделение, модуларната болница беа преполни со пациенти, а сите други оделенија не дека беа празни, беа пренаменети во ковид центри, но нема пациенти со друга патологија, се беше ковид. Сега имаме ситуација кога пациентите се враќаат во оделенијата каде што ги имаат своите проблеми и можат да добијат соодветна услуга како што ја бараат. И за поздравување и за среќа немаме пациенти лежечки во инфективното оделение и во модуларната болница. Значи оделенијата функционираат по редовниот програм. Таму каде што е возможно да се извршат операциите, се извршуваат и операции. Онаму каде што нешто не е хитно заради временските неприлики, заради температурите високи, високи температури, јасно. Се одложува одредена интервенција за подобар временски период, но пациентите можат да се ги завршат своите редовни прегледи на она патологија која што си ја имали или болест од претходни. Дали пристигна компјутерската резонанца, дали почна да функционира, бидејќи вие навивте дека за брзо време ќе се оспособи простори, ќе се оспособат и кадровски и технички, за да може прилепчани да ја користат и ова диагностичка методологија, за да која што навистина му е потребна на градот со оглед на опфатот на луѓе кои што гравитираат и кои што ги користат услугите на општата болница Борка Талески Прилеп. Е, сега ова е едно покомплексно прашање кое што опфаќа повеќе активности. Подготовката на објектот не може да се изврши за краток период. Ние потребно беше да го адаптираме, односно да го испразниме просторот и фирмата која што треба да го донесе апаратот да го одобри тој простор, таа фаза заврши. И очекуваме од нивна страна да ги добиеме следните насоки што треба да направиме, како да го адаптираме просторот онака како што одговара за еден таков апарат. Значи, соодветна заштита. Ги очекувам сите ставки и позиции кои што ќе ги наведат да распишиме тендер за да може да се тоа реализира. Да одбереме изведувач кој што тоа ќе го спроведи. Во овој период до септември треба да бидеме така подготвени за да можат да го достават апаратот, па потоа да се изврши обука на кадарот, за да може да профункционира. Значи, тоа е една подолга вака фаза. Најважно е дека отпочнавме со активностите и за брзо се, за брзо време, септември-октомври очекувам да функционира магнетната. А што се случи со модуларната ковид болница, прашува граѓани на Прилеп? Модуларната ковид болница е празна, но имаме персонал, кој што е подготвен за, не дај Боже, ако имаме и за среќа во Прилеп, еве неколку денови немаме позитивни пациенти, пациентите кои што доаѓаат на преглед во инфективното отделение со индиции дека имаат симптоми на ковид и се докажува после преднивното тестирање дека немаат ковид, се прегледуваат во инфективна, но доколку се случи да биде позитивен некој и да има потреба од хоспитализација, тогаш планот е да бидат сместени во модуларната болница. Значи, модуларната болница обстојува, имаме персонал, доволно колку што треба за да нема пациенти, а нема пациенти деновиве, подолго време нема, но персонал има во секој момент. Марија Стојановска прашува, се вакцинирав, одговорив не на прашањето, но е добро и да реодговориме, се вакцинирав со Спутник, прва доза, какви се најавите за пристигнување на Спутник за вакцината со втора доза? Искрено, ова е работа на Министерството. Ние, она што добиваме, тоа даваме на граѓаните и не водиме таа политика околу набавката на вакцините. Нас Министерството не ги доставува до нашиот пункт. Немам сознание кога би пристигнале нови дози на Спутник.
тоа е работа на Министерството. Но рековте дека ги информирате граѓаните да, ќе, да, на кога треба да се ревакцинираат, односно кога ќе дојде вакцината која што му е потребна за ревакцинација. Пред две прашања тоа го одговориме на некој начин, но како пред да, е... да стигне кај на вакцината, ќе стигне на аеродром и граѓаните тоа ќе бидат информирани. Во секој случај ќе биде секој да, граѓанин ќе биде информиран кога треба да се ревакцинира ако нема во моментот и ако ја нема таа вакцина која што ја примиле како прва доза, да, поставувам. Да, ќе бидат информирани секако, секоја информација ќе биде достапна до граѓаните и во нивни интерес и во наш интерес за да можеме да ги употребиме вакцините заради тоа што тие се со рок не може да ги чуваме и затоа потребно е на време да се дадат на граѓаните. Не е сега ова за да ги заплашуваме граѓаните, но мора да зборуваме и малку превентивно, бидејќи веќе во соседните земји се најавува и се зборува за Делта вирусот кој што веќе ги опфаќа соседните земји. Подготвени ли сме, би рекла јас, не дај Боже за нов бранд пандемија? Искуството од претходните бранови кои што го има вклучително лекарите и целиот медицински персонал, мислам дека многу ќе користи за евентуален, не дај Боже, нов бран. Подготвени сме во секоја смисла и кадровски, и со сместувачки капацитети, па да не речам сега, ајде, и психолошки сме подготвени. Мислам дека се навикнавме на некакви такви изненадувања и нема ништо да не изненади, ама не сакам да биде така и за да не биде така, треба да го искористиме моментот кога ни се достапни вакцините. Имаме вакцини, назад е оној период, зад нас е кога велевме нема вакцини, сега ги имаме потребните вакцини и не треба да го пропуштиме овој момент, за да можеме да го спречиме она од која што се плашиме на вистина и не само што се плашиме, туку ни ги променува животите. Сето тоа не враќа многу назад. Сите поминуваме низ некакви тешки моменти. Никој не остана незасегнат. Дали тоа било директно или неговите членови од фамилијата биле засегнати. Цело општество беше засегнато и затоа потребно е овие моменти кога е релаксирана состојбата во поглед на вирусот да ги искористиме за имунизирање, за вакцинирање, за да не ни се повторат несаканите слики кои што ги имавме и кои што ги гледавме. Граѓанин прашува дали болницата би отворила пост или има отворено или ќе отвори пост-ковид центар многу потребен за одреден број на пациенти кои што навистина тешко ја доживеа пандемијата или го доживеа вирусот. Знаете како, се размислуваше околу таков конкретен пост-ковид, но нашите одделенија се спремни да ги прифатат пациентите кои што имаат пост-ковид симптоми, ама од различна природа. Има пост-ковид за на невропсихијатрија, има пост-ковид за во интерно одделение. Има пост-ковид со проблеми на циркулација на крв. Така да во секој одделение таму се упатуваат граѓаните. Таков конкретен како пост-ковид се уште не сме почнале да го ставиме во употреба. Размислувавме, но ајде да видиме дали ова како постоечки одделенија ќе може да ги обслужува таквите пациенти. Како е болницата кадровски подготвена, бидејќи рековне дека лекарите во ова време на година и пол, борејќи се со пандемијата, навистина се истрошија, се вклучуваја медицински лица, се вклучуваја волонтери, така натаму. Имаме ли соодветни кадри, потребни кадри за да ја обауваат сега она работа која што е потребна да му се даде вистинска поддршка кога му е потребен на пациентот? Или пак се размислува за воведување или за вклучување на нови кадри кои што и се потребни на болницата. Може би некој веќе треба да се пензионира или пак има недостаток заради бројноста на пациентите во тој оддел. Каква е состојбата со кадровската политика на болницата, директорке? Вака сега, кадровската политика е не само флексибилна, туку и во позитивна тенденција за да вработуваме нови лекари, но тука е полето ограничено. Нови лекари, специјалисти, ние немаме за да вработиме. Тие кои што се во моментот, таа е бројката. Очекуваме да се вратат специјализантите, кои што за жал за овој временски период беа ангажирани во ковид центрите и нивната специјализација во клиниките кај што се насочиле беше стопирана. И тоа го пропуштија за да можат да си ја завршат специјалистичката област, да се вратат во матичните одделенија.
Сега тие специализанти кои што беа активирани во ковид центрите се вратија во матичните клиники и ги очекуваме за брзо да завршат со своите турнуси, да завршат специјалистички испит и да се вратат во нашата болница како готови специјалисти во своето одделение кое што го одбрале. Во поглед на нов кадар, новите доктори кои што ги имаме вработено, тоа се општи доктори и еве за среќа, за пофалба, морам да се пофалам, Министерството вложува во едуцирање на кадрите и во овие денови течи огласот за нови специализации. Ни одобрија 36 специализации, од кои 34 се од областа на медицина, а 2 специализации во областа на фармацијата. За овие 34 специализации е објавен огласот и течи при крај. За двете специализации од областа на фармацијата се уште огласот не е објавен, го чекаме. За 34 специализации, колку што ни одобрија, ние имаме 26 нововработени доктори. Значи, и она кој што ни го овозможиле, ние не можеме да го покриеме заради тоа што немаме доволен број на општи лекари. Докторите кои што се пријавија на специализација, претходно си работеа во таквите, во одделенијата кои што си ги одбраа, во областа која што ја сакаат, и мислам дека нема да имаме поклопување за специализација, ако ни одобриле 4 места на хирургија, а да се пријават 8, немаме таква ситуација во Прилеп. Предходно имаше соодветен договор, секој си се пронајде во својата област со цел да не ги пропуштиме и овие кои што ги имаме. Заради тоа што на некоја област може би никој да не се пријави, а некаде ќе се пријават 8 за 4 места. И во тој поглед ние решен проблемот. Очекувам во септември да започнат со специализациите и тие ќе ги очекуваме после 5-6 години. За неколку години да имаме нови лекари, да, и други кои што може да се грижат за пациентите. Овие така специализанти кои што ги чекаме за 6, најрано 6 месеци да се вратат. И така можеме да го зголемиме не само бројот на специјалисти, туку и на квалитетни специјалисти во нашата болница. Се друго, кога зборуваме за кадар во со доктори, не е само бројка, туку е време, вложен труд, едукација, и не можеме само едноставно да речиме да вработиме нови доктори заради тоа што тие се докторите и сите се ангажирани. Пардон, и вработени. Кога станува збор за нови чекори на болницата, што се планира, која е најслабата карика на болницата, која е најсилната карика, што се планира како новитет во рамките на болницата за подобрување на условите на пациентите? Се жалеа пациентите поединачно, групно, на условите во болницата, на хигиенските услови, на храната. Има ли начини да се подобрат, условите за пациентите во градската болница во Ркатарски? Јас често, кога треба да зборувам околу условите во болницата, нема да бидам пристрасна и да си ги пофалам условите. Ниту па ќе ги искоментирам критиките од граѓаните заради тоа што имаат право. Но се работи очигледно за впечаток и секој има различен впечаток. Има моменти кога при најголема фреквенција на пациенти многу нормално е и да биде можеби и повалкано во одделението. Поголема посетеност, повеќе полоша хигиена. Напорите се да не се доведеме до таква ситуација. Поприлично нашите одделенија се нови, реновирани се, добри се условите. Онаму каде што имаме полоши услови, би рекла, е одделението, односно брзата помош, и кожното одделение е таму стационирано. Еве да се насочиме во тој дел. Приоритетно ни е да профункционира ургентното одделение, заради тоа што тоа е опремено, но не функционира. Само што требало да започне, еве јас тој период не бе во болницата, биле екипирани да започне ургентното одделение. Пандемијата не надваса и не можевме тоа да го спроведиме. Ако успееме да се извлечеме од оваа пандемија со помалку труд, средства, тогаш активностите би биле во тоа да функционира ургентното одделение, а тоа значи делот од активностите и надлежностите на брзата помош да бидат заедно со ургентното одделение и се она кое што тие го прават на терен и само го импатуваат пациентите до одделенија. Сега ургентното одделение сето тоа да го заврши тука и ако има потреба да ги упати на одделение, а ако нема потреба сето да се заврши на ургентно и пациентите да бидат вратени во своите домови, а не само да се препраќаат по одделенија.
Тоа е вака не само како градежна активност нема, меѓутоа како идеја што треба и да ставиме акцент да ја реализираме во наредниот период. И прашање, брзата помош се сочува со недостиг на доктори, како и кога и како ќе се надокнади тој недостиг, прашуваат граѓани. Еде, да, за се навратиме на брзата помош, бидејќи да кажеме дека Општата болница Бурка Талески, значи не има проширена надлежност сега. Да, да. Ги има во своји рамки брзата помош, односно здравствениот дом Бурка Талески. Работи со делот Центарот за јавно здравје, кога станува збор за спортската медицина, трудовата медицина, да. Така да и болницата, но и со навистина еден широк простор на опфат на пациенти, бидејќи ги вклучува и Општина Долнени и Општина Кривогаштани. Да, да. Вклучувајќи ги Општина Прилеп, но мислам дека доаѓаат пациенти од Општина Македонски Брод. И или... од Кривогаштани доаѓаат, да. Така. Како и да е, брзата помош се сочува со недостиг на доктори. Па прашање јас во претходниот одговор објаснив дека се сочуваме со недостиг на доктори во сите области, вклучително и во брзата помош. Во моментот во брза помош стажираат на платен стаж 8 доктори, а тоа значи дека докторите после задолжителниот стаж од 6 месеци имаат обврска, но условена обврска, нивната обврска за да стажираат на платен стаж во брза помош е заради идејата ако сакаат да специализираат, мора да го поминат тој платен стаж во брза помош. И токму затоа, за да бидат и мотивирани, тие 6 месеци им се платени и после при конкурирање за специализации услов е за оние студенти кои што завршиле од 2020 наваму да имаат стажирано во брза помош. Значи, сите доктори кои што ќе завршат, мора да поминат во брза помош доколку сакаат да специализираат. Пак ќе повторам, тоа е бројот на доктори во нашата општина и сите се ангажирани. Ги чекаме новите студенти да завршат, да дипломираат и да ја положат лиценцата, да го добијат сертификатот и да ги вработиме. Неспорно, се што е невработен доктор, веднаш ќе биде вработен. Постои еден вакуум простор на недостиг на доктори, па сега еве вака ќе се надополнува, како и да е. Тука и би го заокружиле еве разговорот бидејќи веќе говориме повеќе од 30 на минути за состојбата со болницата. Секогаш ќе ве поканиме, ни сте гостин кој што ни давате информации навистина многу важни за граѓаните на Прилеп и на околните општини. Ви благодарам што ни бевте гостин во емисијата Одговори и одговорност. Еве, уште еден наш апел, претпоставувам до сите граѓани да се вакцинираат за да го спречиме и новиот бран, доколку и се закани на Македонија или се закани за Прилеп. Има ли во болницата, уште да прашам, пациент кој што е со новиот делта вирус на пандемија или прилепчани нема таков проблем? Не, сега за сега. Долго време немаме позитивен пациент во Прилеп. Пред 7 дена последниот позитивен пациент беше случајно откриен при тестирање за патување. Значи, оние пациенти кои што доаѓаат на инфективното одделение за преглед со симптоми дека се од COVID не се позитивни. Сите пациенти на инфективно кои што дошле со симптоми не се позитивни, најверојатно се работи за некоја друга природа или вирусологија некоја. Се надевам дека ќе го постигнеме колективниот имунитет и дека вирусот ќе не одминува, за да можеме да го бавуваме останатите обврски так, поврзани со целокупното обшествено живење, па и со тоа да се лекуваат луѓето за болестите кои што ги имаат, а не само да бидеме насочени кон пандемијата. Уште еднаш благодарам што ни бевте гости на нашата емисија. Благодарам вас за поканата. Како да поголеме општествена одговорност. Емисија на Радио Пела. Одговорност и одговори.